Poštovani gledači na jedan, vo studiote profesor Lazar Lazarov i blagodaram što odvojite vreme, što ste među jedan od prvite što kibijete gosti na ova interaktivno otvorena programa. Profesore, u ovaj moment mi se čini se odvija jedna prilično dinamična aktivnost na VMRO-DPM, najmokneta opozicija, е пред искушенијата како став да заземе нас проти референдумот, иако нивната генерална оценка е дека е договорот со Грција прилично или е катастрофален, или е штетен за идентитетот и така натаму. Пред воопшто да ве прашам за мигрантската позиција и за историјатот на односот на ВМРО кон мигрантската заедница и обратно. Кои се пораките? Од каде одеднаш толкав степен на интерес на големите сили за ова мала Македонија? Ми се чини дека од Косовската криза во Македонија не слетали и не полетали толку странци колку што во овие недела дена дојдоа. Дали е тоа некој сигнал? Кому е тоа и кому се испреке тој сигнал? Па сега видите, има тука повеќе фактори. Прво внатрешниот фактор и второ меѓународниот фактор. Да почнеме од внатрешниот фактор. Раководството последново, предходново, овие 10 на 11 години, ја доведе земјата до целосна изолација од, не само од сите соседи, туку и од меѓународната заедница и од големите сили. Од друга страна, јас упатувам забелешки и до големите сили. Тие запоставија не само Македонија, посебно Балканот, а Македонија не е ни во Африка, ни во Азија, туку тоа е значајна трансферзала од Европа преку Македонија, преку Мораско-Вардарската долина, до Блискиот Исток, Средоземјето и вратата на светот. А може би за тоа придонесува значи, незаинтересираността на големите сили. Силно влијание тука сигурно има и руското влијание, бидејќи Србија и Македонија, веќе останаа како последното парче од Балканот, која остана значи, под руско влијание. Меѓутоа, русите прават обиди по секоја цена да ги задржат позициите. Вие знаете во Црна Гора што се случуваше, дури имаше обиди за атентати, за преврати, слично и за Македонија, не е се исто на руската надворешна политика, губење на ова подраче и стеснување на руското влијание од Македонија. Од Црна Гора, па постепено се оди тоа и кон Босна, па и Албанија веќе го загуби влијанието. И по секоја цена, значи, тоа е судир на мисли, судир на интересите на големите сили. Меѓутоа, реков, и раководството наше придонесе за таква самоизолација. Со сите се скаравме. Не знам каква е таа надворешна политика. Има еден аспект кој постојано ме копка. Да не забораваме. До пред 3-4 години, предходната власт, и Груевски беше миленик токму на дел од овие светски државници кои доаѓа тука. Или тој создаваше привид дека е добро дојден во Будимпешта, во Париз, во Берлин. Но се чини дека или ја изгуби довербата, или реално гледано ја донесе Македонија во својоедно политичко, партиско родство под така речената врхушка на тогашната влада. Така, и самоизолација. И самоизолација. Точно е тоа. Првите години од владењето на, така да го наречеме владењето на Груевски, 2006 до 2008, може и 2009, беше добри потези влечеше, да во основа имаше една позитивна политика. Меѓутоа, секоја власт кој ќе пушти корен на фотеља, викат народот пуштил корен длабоко и никој не може да го тргне. Ај тоа да го ставиме на социолозите, да се вратиме на ова што е ваша преокупација со, речеси, со децени, меѓународните аспекти на историските движења и големите сили во Македонија. Дали се зборуваме актуелното раководство на ВМРО, на некоја помодерна верзија, на нови лица, нови кадри и така натаму, се толку имуни да не можат да разберат што носи Столтенберг, што носи Меркел. Ајде за Иванов, за представата, толку му е капацитетот очигледно за да ги разбере, или неговата филозофија е баш да ја уништи Македонија. Што вие мислите?
Па сега, како да, од каде да почнеме? Од кај сакат? Од кај сакам. Има во политиката на ВМРО повеќе фази. И преобразни периоди. Јас ги ставам, ги делам на мегници. Како, или коти, како што викате вие, коти. Првиот мегник и од основањето од 23 октомври 1890 година, па се до или детското востание. Тоа е период на прилагодување, на јакнење на влијанието, создавањето на мрежа, на организации на ВМРО. Тука карактеристика основна е револуционерността. Ослободување на Македонија. Затоа влијаел и меѓународниот фактор. Не знам дали ви е познато, силен потик имаше член 23 од Берлинскиот договор, од 1878 година, со кој се предвидуваше автономија на Македонија како прв чекор, прва фаза кон целосно осамостојување. Понатаму, силно влијание имаше и јакнеја на тоа влијание меѓу маси, создавање на една мрежа на основни органи на ВМРО. Да. Седоли и врв на тоа е или детското востание и Крушевската република. Значи, тоа е период на револуционерна борба, на позитивна моја оценка кон активноста и дејноста на ВМРО. Вториот мегник почнува по Илиденското востание, по неуспехот на Крушевската република и едноставно настанува на дезорганизација во самото ВМРО. Посебно влијаеше тука и странските пропаганди. Меѓутоа, за тоа треба да се придонесе во тој период на прилагодување, на реорганизација на ВМРО по Илиденското востание. И тука силно влијание имаше и Блаутовската револуција од 1908 година. Вие знаете дека почнала таа токму во Македонија, во Ресен, Ниази Беје, тој е инициаторот, основоположникот, организаторот, лидерот на таа Блаутовска револуција и ВМРО активно се соработува и се вклучува со Блаутовската револуција и имаше ветување да се даде на Македонија автономија. Тоа го има и во документот, постои. Меѓутоа, тој документ за автономија на Македонија го усветила руската надворешна политика, значи руската царска влада, и по секоја цена настојуваше да се спречи создавањето на независна македонска држава. Толку за Русија околу нашите аспекти. Сега ние, Русија е прилично навлезена во историјатот на... И сега се актуализира тоа прашање. Тоа сакав да кажам. И Јалта, исто така, и интересните сфери. Но пак се враќам на ВМРО. И може би на актуалниот миг. Уште еднаш ви го поставам прашањето. Што е тоа што врвот, новиот врв на ВМРО, не го разбира, не сака да го свати или гради позиција на враќање на патриотизмот и националните чувства кај македонците, со тоа што би одбил и изјаснување, и договорот со Грци и така натаму. Дали е возможно во меѓународните релации, како што тоа вчера го кажа професор Поповски, на еден склучен и ратификуван договор, да се бара нова постапка без да се имплементира и така натаму. Дали е тоа возможно? Дали воопшто ВМРО ДПМН и не се снаоѓа најдобро и највешто во однос на овие пораки на меѓународната заедница? Па не само што не се снаоѓа, ми се чини дека ВМРО се наоѓа меѓу чеканот и на ковалната. И не може да ги свати условите. Јас и отворено и на други телевизии и во моите колумни, во Слободен печат, го повикувам Мицкоцки да каже што недостасува на овој договор, што нуди решение. Ако нуди подобро решение, што подобро решение, јас прв ќе бидам што ќе го осудам овој договор, тој навистина има негативности. Меѓутоа, во компромисот мора да се прават и некои остапки од двете страни. Ние сме ставени, уствари, недозит. Прво, основно и најважно е, се нашиот јазик останува, идентитетот останува, државата Македонија останува. Останува јазикот, останува културата, традициите, да не ги редам сите специфични белези за една посебна нација. А тоа што се вика Горна, ја предлагам да се вика и Вардарска Македонија. Не се вика Горна, Северна се вика. Иако академик Илиевски, познатиот филозоф, починатиот,
велеше дека на ова подручје најдобро би им стоело Горна Македонија. Па добро, и јас мислам дека Горна, бидејќи ние сме горниот дел или северниот дел. Има долниот дел и јужниот егејскиот. Има источниот дел, тоа е Пиринска Македонија и западниот дел. Јас правам една корекција, се во науката се кажува тројна подоба. Не е тројна подоба на Македонија, четворна подоба е. Возможно ли е, играќи на таа карта на пробудување на еден друг инстинкт на националното кај македонците, нели? ВМРО да се преигра до таа степен да практично токму меѓународните фактори направат се или да ја закрепнат, да стане прилично силна и посилна овој сегашен статус, или да се доведе до ситуација на нови делби, што е некаков историски континуитет. Мислам, ако го преспие ВМРО ова кампања, и ако навистина не учествува, тоа не е добро за него, не е добро и за Република Македонија, не е добро и за демократијата. Ќе биде исфрлен ВМРО на буниште како партија која веќе ад акта ќе се стави. Моја видување треба да има свој став. Е сега, може би, вината е во тоа што има едно чувство наше кај балканците, не само кај македонците, она завис. Зошто ние не ја покренаме таа акција? Да биде тоа наше дело. Ма не е битно дали тоа на ВМРО или на СДС. Тоа се работи за Македонија. Не се работи за партија СДС или ВМРО или било која партија. Значи, зошто тие не се носители, бидејќи имале шанса 2008 и порано да бидат носители на еден таков проект за решавање на македонско-грчкиот спор? Вогнорни со ова современа историја на самостојна Македонија постојано било предмет на фракционерство, делби и така натаму, во еден период дури и СДСМ. Она што сега ми се чини, станува нов налет, а тоа е поделбата меѓу старото и новото ВМРО. Без Груевски. Сега се појавува одеднаш повторно Љупче Георгиевски, таа старата гарда, реформаторите. Дали е тоа сигнал на внатрешно партиска битка или на сигнал на можна поделба? Што во основа не би служило добро за политичкиот плурализм. Па видите, ВМРО веќе како партија навлезе во една длабока криза. Внатрешни привирања, фракции, дури ја би рекол струи кои се мощни, силни. Дури во самоте раководни структури, вие гледате Милошевски, сам настапува, вика бойкотирам. Реформаторите, вика, ја прифаќаме кампањата, ја прифаќаме спогодбата како едно добро решение. А дел од нив, начело со Мицковски, немат свој став. А да се нема свој став, значи, тие се наоѓаат во една шахмат позиција, безизлезна позиција, меѓутоа најавија дека тој став ќе го најават деновиве, утре задутре. Мора да има свој став, инако не е добро и за самата организација, а би сакал ВМРО да обстојува. Бидејќи без опозиција нема напредок. Јас се сеќавам 94-та година абстинираше, бойкотираше ВМРО и Тито Петковски вика, професоре, сега вика, што сакаме ќе правиме, имаме парламент 100% наш. Викам, немој да спиете на лаворики, тоа ќе ви се освети од глава. Без опозиција, која ќе биде во диш и во врат и која ќе биде сепак една критичар на актуелната власт, не е добро. И навистина дојде 98-ма и изгубија изборите. Вика, е, како предвидовте? Значи, сакам ВМРО да има опозиција, сакам да изгради и очекувам. Не да ја преспие ова кампања, туку и убеден сум дека Мицковски утре задутре ќе излезе со став. Не е битно, тоа е право. Дали за, дали против, нека се изнесе. Да. И тоа е демократско право. Па да, тоа мора да има свој јастав. Не е добро и за членството, не е добро и за Македонија, не е добро да ни да понижуваме тие големи сили, да дојде една Меркел да го моли. Или Столтербек на НАТО војната алијанса, или да не ги редам сите тие што доваѓаа во Македонија, не да влијат. Тие дават подршка на Македонија и укажуваат дека ова е последна шанса. Искористете таа шанса. Во самостојността на Македонија, во ключните кризни подрачи, околу сукцесијата со ЈНА, разграничувањето, Косовската криза, само НАТО
И само сојузниците ја чува безбедноста на оваа држава. Особено американците. Да не забораваме, зашто мислам дека имаме мала меморија, кревка меморија, што све значеа умпреде, пумпрофор за стабилноста на државата. Но, професоре, во овој момент, во ВМРО ДПМН, двајца министри за надворешни работи, Поповски и Милошевски, креира надворешна политика. Разговараа, преговараа, одбегнуваа диалог со Атина. Како е возможно тие две личности кои го знаат пулсот на меѓународната заедница да не извршат влијание врз раководството и врз собствените убедувања, што значат компромиси, што значи соработката со така наречените влијателни фактори на меѓународната сцена? Па може би и не се толку влијателни веќе, иако биле министри за надворешни работи, иако во основа тие имат свој став, меѓутоа мислам дека се уште е Мицковски се наоѓа под чадорот на Груевски, за жал. Мора да излезе од таа матрица, мора да има свој став, ако мора да постане, ако сака да игра значајна улога на и на домашната и на меѓународната политичка сцена. Инако ќе биде отпишана и не би сакал да биде отпишана и како партија и како личност. И тоа е од интерес и на Македонија, од интерес и на самата ВМРО. Ако верите дека уште под влијание на Груевски, ми се чини како хроничар на тоа време, дека Мицковски треба да научи некои методи и средства точно од Груевски, кој дојде на чело на партијата и за 6 месеци, условно кажам, го ликвидира, ја ликвидира иконата на ВМРО ДПМН Лјупче Георгиевски. Се разбира, ја не му сугерирам таков пристап, зашто нови време ја се. Но, како ќе се развива сегашната ситуација околу ВМРО? Дали тивката дипломатија може да го скрши овој отпор кој во ВМРО е веќе представен како изборна платформа да се промовира новото национално патриотско чувство што веќе на Балканот на еден начин го снемува, освен ако тоа не е исто што и со Вучич? Па мислам дека е веќе крајно време, како викат старите 5 до 12, кога мора да се преземат сериозни чекори. Доколку не се преземат, кажав дека да не повторувам повторно, не е добро за ВМРО, а очекувам. Очекувам и како што најавија тие овие денови, утре, задутре, очекувам веќе да излеза со свој јасен став, да се преструктурират, да заземат свој конкретен чекор, да дали ќе гласат, како ќе гласат, како ќе го ќе повикат членството, тоа е да не навлегуваме во тоа. Меѓутоа, мислам дека не е без влијание странските фактори што дојдува, а посебно Меркел, бидејќи тие се сестринска партија. И му кажа Меркел на Груевски, зарем уште не си во затвор, зарем уште не си... И на овој му кажа, сигурно, кога го праша, што разговаравте, вика, не, тоа останува... Не верам дека канцелакето до тоа ниво, но пораката прето не извините... Пораката не извините, има свое влијание и не е, и очекувам дека ќе се разреши проблемот. Добро, ви благодарам и што бевте љубезни и за вашите становишта во студио 2 околу ситуација. Инако да ја прашам лично, мислите дека ќе биде тешко со референдумот? И како тоа може, каков епилог може да има? Јас сум, не се работи за песимизам или за оптимизам. Јас сум реално гледано, бидејќи јас се бавам со наука од 70-та година, веќе сум асистент. И цел живот сум посветил и предавам меѓународно движење, надворешна политика, дипломатија, евроатлантски интеграции, книги имам, студија напишано. Очекувам дека референдумот ќе успее, бидејќи немаме друг излез и ова е најдобро решение, значи неповторливо е ова решение за Македонија и за македонскиот народ. И очекувам, само цензусот беше проблем, меѓутоа очекувам дека и цензусот до 903.000 ќе се постигне и референдум може би не 90% како изборите во 91 година од септември, меѓутоа очекувам дека овој наш народ е паметен и зрел, размислува без оглед кој како влијае. Морам да ви кажам, дури за мој вкус сте преоптимист. Да, не, еве, ќе се видиме пак. Добро, ќе се видиме. Ви благодарам уште еднаш, но бидете во студиото, поштувани гледачи, ова е отворена програма, струјат информации
Се уште немам потврдена информација, но ми се чини дека во Дескот ги проверуваат дека двајца поранешни врвни судиски судии се на или влегуваат во на распад во на распит во обвинителството. Дали се работи за Вангеловски и за Панчевски останува мојата резервираност, бидејќи од овде немам шанса и простор да ги проверам поединичните агенцијски вести. Она за што се сакам да ве предупредам, тоа е реакцијата на Анима Мунди околу темата Вардариште и згрижувањето на нашите миленици. Ќе цитирам еден став, ќе бидеме културни, па на учтив начин ќе се обратиме до почитуваниот господин Петре Шилегов. Што тоа сакаат од Анима Мунди да му кажат на скопскиот градоначалник, мислам дека имаме на линија еден од нивните представници. Ревжија? Добро вечер. Ало? Да, добро вечер. Поверете. На телефон е Радмила Пешева. Нашиот став конкретно е за Вардариште или за проблемот на безумната популација во Скопје? Зашто конкретно е вашето прашање, слушно? Што сакате? За која тема ви треба наш став? Не ве разбрав убаво. Овде пишува текст во кој сваќате ли вие дека вашата работа покрај сликањето и делењето ваучери за пијани гости е да се грижите и да најдете хуман решение за проблемот со бездомните животни во град Скопје. Дали е тоа? Да, поверете. Гледајте вака. Ние имаме таму прилично неколку администратори. Тоа е веројатно кај некој од нашите администратори гневни сме веќе по долго време. Затоа што без вретувања беа дадени, меѓутоа ништо тоа не е исполнето, ниту приближно. Проблемот со бездомната популација, со кучињата е сосема запоставен и ставен на страна. Од работата на градскиот стационар не сме задоволни, ниту од прогресијата со која што напредува програмата «Залови, стерилизирај, врати». Со 500 стерилизирани животни за пола година не може да се реши проблемот. Друго Вардариште само ги решава симптомите од проблемот на безумни кучиња. Значи, потребна е еден целисходен пристап кон овој проблем, кој што ние го нудиме во континуитет. Ни беше ветувано дека ќе бидеме сослушани, дека ќе бидеме консултирани, дека ќе бидеме вклучени само во решавање на проблемот. Да ве прашам, дали имавте контакт со градоначалникот Шилегов на оваа тема? До сега лично никогаш не е непримил на состанок, за да му кажеме што имаме, меѓутоа неколку пати го имаме контактирано со писмо, каде што на кратко ги изнесуваме нашите решенија и се нудиме за да помогнеме, затоа што пред се нам ни е во интерес. Ние како љубители на животни, во интерес ни е да нема бездомни кучиња на улица, да нема страдање на животните, и секако да граѓаните да се чувствуваат безбедно, затоа што оваа ситуација каква што имаме сега никому не му оди во прилог. Искрено речено морам да ви кажам дека јас рано наутро шетам по Вардарскиот кеј и на моменти двајца наши сограѓани ми се пожалија од глутница кучиња, а морам ви кажам дека понекогаш и јас со резервираност гледам пресретнување од нив и без оглед што имам однос активен кон кучињата, сепак и едното и другото мора да бидат со внимателност. И нивната заштита и заштитата на граѓаните. Јас ви сугерирам, кога ќе го воспоставите контактот, кога ќе имате целосно решение, нашето студио ви е отворено, бујрум, како што велат турците, ќе проговориме. Сега се... Благодарам. Јас само би сакала на кратко само нешто да кажам. Видете, градот Скопје веќе со години ја практикува програмата «Залови, стерилизирај, врати». Во Скопје има премногу кучиња за да можат да бидат стационирани без да има принцип на убивање во еден стационар. Токму затоа и се пристапува кон оваа програма. Меѓутоа, Вардариште веќе 2 години назад нема опрема, нема соодветен персонал, не пристапува ревностно кон програмата.
и плюс дополнителни мерки, никакви други нема кои што ќе одат во прилог на успешност на оваа програма. Што значи тоа? Имаме неконтролирано размножување, немаме одговорно собственичтво, немаме чипирани кучиња кои што ќе укажуваат на кому припаѓаат и како, немаме контрола на легла нови што се создаваат. Имаме сива економија во областта со милениците, значи секој едно семејство со расен миленик е мини фабрика за миленици. Имаме контрола излезена од ситуација и нормално најмногу страдаат прво животните, затоа што се трувени, убивани, масовно утаназирани, а понатаму страдаат и граѓаните, нели, со каснувања, се создаваат чопори и така натаму. Добро, добро, ви благодарам многу. Јас се извинувам, морате да ме слушате. Ова е динамична програма во која ние имаме некаква шема. Ви благодарам уште еднаш. Се надевам некриво изненаке, пријавите повторно интерес. Секогаш сме заинтересирани.